Добре ни дојавте, почитувани гледачи, ве поздравувам. Се надам дека ќе бидете заедно со нас следните минути, затоа што го започнуваме неделниот микс, емисија исполнета со културни теми, така ќе биде и овој пат. Мојата прва гостинка денеска е 25 години на сцената, зад пијано и во училницата, како уметник што ја гради својата приказна низ концертни сали, фестивали, мултимедијални проекти и генерации млади музичари. Билјана Петровска е моја гостинка денес, таа е пијанистка, камерен музичар, педагог и автор, чија кариера е исполнета со постојано истражување, соработка и создавање нови музички светови. По повод нејзиниот јубилеј, 25 години, денеска е дел од неделниот микс, неодамна таа го одржи нејзиниот јубилеен концерт, така што ете имаме многу теми за разговор. Добре ни дојдовте. Ајде, добро најдов. Најнапред да се заблагодарам за поканата и секако да ги поздравам вашите гледатели, публиката, која што колку што се моите информации следи емисијава, затоа што е навистина интересна и нуди нешто што го немаме вообичаено и често. Така да, културата не секогаш треба. Да. За култура да се одвои време и простор, ние тоа го правиме. Билјана, 25 години кариера, еден навистина импозантен јубилеј, посветеност од секој аспект и еве кога ќе се навратите наназад, кој всушност беше момент на пресвртница во вашата кариера? Па да, 25 години летна, искрено. Времето, како и на сите други ми минува брзо и секогаш, особено предпоставувам сите уметници, музичари, имаме недостаток на време понекогаш, кога ќе се зафатиме со премногу обврски. И се уште не ми се верува дека е 25 годишен јубилеј, но тоа е. Пресвртница во мојот развој, најмногу за мене представуваше мојот престој 2004 година во Париз. Значи, тогаш бев 2 месеца во ателието кое што го има Министерството за култура на Македонија, во Сити Дезарт, значи тоа е град на уметноста, каде што цел свет земји имаат како студија во кои што имаат можност уметниците од нивните земји да престојуваат. И јас тогаш добив можност да престојувам во Париз 2 месеца. Можам да кажам дека навистина тоа беше најголемата пресвртница што се однесува до амбицијата за повеќе настапи. Камерното музицирање од секогаш сум го сакала и ми било голема љубов, но ете тогаш некако ми се поставија на орбита во мојот живот дека тоа ќе биде тоа на кое што најмногу внимание ќе му обрнувам. Иако таму имав солистички концерт, но имав можност да соработувам со други уметници. И навистина можам да кажам дека тоа е една значајна случка во мојот живот. И секако ќе напоменам и запишувањето на магистерскиот тука кај нас, кој што па ми донеса голем предизвик од аспект на програма која што ја работев, запишав инструментал соло пијано и која што ми покажа дека некои работи во животот колку и да сметаш дека се тешки, се остварливи и дека упорноста и дисциплината е тоа кое што е потребно. Посебно во уметноста, односно во музиката, тоа сите музичари го велат, дисциплината е исклучително важна. Најважна. Тоа е еден најважен аспект кој што како проаѓа времето и како ние созреваме и како личности и како музичари само го потврдуваме. Тоа што претходно ни го кажувале нашите ментори и едукатори, нас само ни се потврдува дека мислам може да се каже да се направи споредба како спорт. Спортистот доколку не тренира секој ден, тој нема да ги има резултатите кои што можеби може да ги постигне. Така? Апсолутно. Еве Париз го спомнавте и самото искуство со другите уметници таму. Така. Колку вам ви се отворија видиците од еден сосем поинаков аспект во контактот со нив? Па многу. Затоа и кажав дека ми беше пресвртница. Пред се Паризот секогаш бил град на уметноста. Не само на сликарството како уметност, на музиката, на било кој аспект.
Значи 2 месеца престои таму за мене представуваше Джери во Њујорк, значи не знаев во кој музеј побро се отиде, што да се види, постојано изложби, постојано концерти, и тоа концерти кои што можеш слободно да влезеш, па потоа почнуваат оние каде што со најниска цена, па до, нели, билетот да чини многу, така да ние имавме секој ден каде да отидеш, што да слушаш, кај да гледаш, навистина многу интересно. И отвара видици од секој аспект, отвара видик за соработка со сликари, еве јас од тогаш со Марина Цветановска Мартиновска, која што е ликовен уметник, скулптор. Нас ни проложи, значи ние тогаш бевме заедно, но имавме одвоено јас концерт, таа изложба. Но таму свативме дека ние чеки треба да направиме симбиоза и да си ги правиме нашите заеднички проекти. Дали изложба со концерт, дали концерт со светлосна инсталација, впрочем како што имав и на сегашниот јубилеен концерт. Така да имав секако таму исто соработки со солопејачка професорка која што имав 3-4 концерта со незините студенти, нели како пијано придружба, со една виолинистка концерт, така да се нели редат работите и разбираш дека не треба да се обврзуваш и да се затвориш во еден круг, него треба нонстоп да гледаш, да го шириш кругот и видиците и доаѓаат сами некои работи. Така, посебно нели патувањата посебно ви инспирираат вас музичарите и уметниците? Па да, значи секое патување е предизвик и од аспект на подготовката за тоа патување и од нели аспект на тоа зависи што треба на тоа патување да се случи. Дали одиме на концерт, дали одиме на еве јас конкретно, пошто нели како педагог работам со ученици и со студенти, дали одиме на надпревар, тука имаш една плюс, друга димензија, поголема обврска. Да. Но е секогаш интересно, секогаш. Камерното музицирање има посебно значење за вас, па што ве привлекува посебно помеѓу тој диалог меѓу музичарите и што ве научи за слушањето на сцената и генерално во животот? Па вака, камерната музика според мене е една од најкомплексните, нели, оркестарот си оркестар, дали симфониски, тоа е веќе можеме да кажеме најкомплексната во музиката ситуација, каде што имаш 50-60 музичари, има диригент. Овде кога станува збор за камерно музицирање, станува нели збор за помал број на музичари, може да се дуо, може да се трио, квартет, секстет и така натаму, 8-9 веќе потоа натаму иде и во мал камерен оркестар. Значи, многу е важно кога станува збор за камерна музика, музичарите да бидат компатибилни како личности, да имаат соодветна енергетски да се многу поблиску, затоа што мене, например, тоа многу ми значи, не дека ние некогаш сме ставени во животот да имаме соработки со некои луѓе со кои енергиите не ни се слични, но тоа е професионално, ние тоа ќе го завршиме и не значи дека не сме направиле музика. Целта на секој настап е да има музика, не да имаме репродукција на ноти. Според мене, вистинската музика се случува кога тие луѓе имаат заеднички енергии, заеднички слични енергии, заеднички размислувања, талентот има сличен, нема големи контрасти, некој многу, некој помалку. И тогаш настанува една симбиоза на единство. Четворица кој еден, тоа е. И тука тежината е во тоа што ние немаме диригент кога сме 4-5, ние сме си, значи, тие кои што треба да знаеме. Кој кога, ако е дувач, јас треба да знам кога ќе земе воздух, да дишам со него. Значи тоа е дел да се читате еден со друг. Точно, значи од целиот процес. И тоа истото, значи ние како пијано придружба, пијанистите кои што го работиме тоа, дишиме со пејачи, дишиме со сите што свират, па и виолините, гудачите кога свират, значи го правиме тоа. Значи тоа е за мене тоа камерно музицирање е најинтересното нештото што јас го правам. Јас сакам соло да свирам, да, но ова ми е секогаш поголем предизвик, особено доколку имам соработници со кои што навистина уживам, кои што не мора ни да се кажеме знаеме, само ќе се погледнеме или свириме и го свириме на ист начин.
Да, таа енергија е исклучително важна. Убавината, да. Да, и ете настапувате на престижни фестивали и кај нас, но исто така и во странство, па дали емоцијата секаде универзална или секоја публика е различна? Емоцијата како емоција, значи, може да се разликува само во нијансите на покажување. Значи, како некои луѓе реагираат, некои реагираат побурно, или да кажеме по-емотивно, додека некој малце поладно и посмирено. Емоција е емоција, зависи во која димензија ќе се изрази, значи колку ќе се изрази. Не би можела да кажам дека реагираат различно луѓето. Постојат одредени музички композиции кои што предизвикуваат одредено чувство. Значи, дали го свириш во Париз, дали во Америка, дали во Скопје, тоа е тоа. Така, со тоа што можеби, например, например, за мене од Шпанија, тие се потемпераментни, може ќе има некоја друга реакција, нели, во однос на темпераментот. Да, но тоа е тоа, таа емоцијата е сега, тука станува збор за тоа дали ќе успееш да ја изразиш преку музиката. Значи, веќе со години поминати, нели, јубилеј 25 години, и одавна ги учам и главен совет на дали се ученици или студенти, кој што јас им го давам, е дека тоа што ни го свират мора да биде нивно. Мора да помине низ тебе, да го разбереш, па потоа да го интерпретираш како твое. Почитувајќи правила, од кој стил, од кој жанр, се тоа, значи, за да биде еден производ, да биде мое, морам да знам што свирам, на кој начин тоа се интерпретира, па потоа да си дозволам да биде моја интерпретација. А вашиот репертоар е многу разновиден. Значи, од Мама Мија, Чикаго, преку класична музика. И колку некако е неопходно музичарот да излезе од таа зона на комфор? Според мене тоа најголемата пресвртница беше Париз, каде што сватив дека чека, не морам ја само класика да свирам, и дека да, има и други жанрови, не дека претходно не сум го правела тоа, но многу посрамежливо и поскромно. Мама Мија и Чикаго беа не е само предизвик, едно прекрасно искуство, незаборавно. Значи, таа симбиоза на еден оркестар со глумци, со танчери, со хаос од луѓе кои што успеа да направат нешто толку квалитетно, е навистина незаборавно. Не викам дека беше лесно. Значи, освен што треба да си ја навежбаш твојата делница која што ја изведуваш, значи имаш еден цел оркестар кој што мораш да го слушаш, тъй како имавме диригент, Бисера Чадловска, мислам дека ги диригираше двата мюзикла, кој што си ја знаеше работата, но
ние бевме доле во школка, горе се глумците, значи ја морам да слушам. Да. Дека она не влегла или така. Значи, многу интересно, многу прекрасни пријателства ми останаа од тој период и од тоа дружење и со глумците. И тогаш сваќаш усвари че па и глумци се една категорија на уметници која што е специфична, но се прекрасни, значи сето тоа многу длабок печат остави кај мене и е пред се како искуство. И за публиката исто така многу ги... Публиката многу ги сакаше двете представи, значи и Чикаго, и Мама Мија, исто така многу убаво помина, беше посетена. Квалитетни беа. Так. И интерпретацијата на оркестарот, потоа Мама Мија бендот, квалитетна беше изведбата на глумците, пејачи, се што беше внатре беше со внимание и со голема посветеност доведена до едно скоро совршенство на интерпретација. Така, вие во 2022 година го објавивте вашиот прв албум Здивот на вечната љубов. Ета, може да се каже, по долги години интерпретирање друга музика, туѓа музика, ја споделивте и својата лична музичка приказна, па како се случи да се одлучите на тој момент? Па, јас 2022 беше финалето, тоа започна 5-6-7 години предходно, кога јас имав настап во солистички концерт во Њујорк, во културниот информативен центар на Република Македонија во Њујорк. И тогаш свирев македонски композитори. Значи целиот од 60 на минути концертот беше све со македонски композитори. А веќе претходно бев на размислување да јас започнам да си правам некакви фолклорни, значи композиции инспирирани од фолклорот. И 10-15 години, да кажеме на некој начин, New Age, пианистичката литература, интерпретација ми представува предизвик и ја сакам. Ја слушам и ја пратам и така ми беше идејата дека јас тоа сакам да го направам од прилика во тоа, значи да биде медитативна, New Age, порелаксирана, но да биде инспирирана од македонскиот фолклор. И јас тогаш почнав, направив неколку композиции, ги отсвирав, убаво помина, ми беа убаво примени од тамошната, значи публика која што ги слушна. И потоа решив дека ја треба сега да доаѓа време во нели, сети живот кога некои работи треба да пробаш да ги направиш, дека сега треба да пробам да се посветам на тоа повеќе и да тоа биде малку на повисоко ниво, не само ја пробав и добри се, него да ги направам како што треба, нели, професионално, со форма, со се. Така да тоа 2022 беше кроницано претходната долгогодишна работа. На албумот Здивот на вечната љубов имам соло пиано композиции снимено, потоа имам со камерни состави, нели, јас сакав соло и потоа викам, ама не, тоа не сум јас. Јас сум, но не сум само, ке фали дел од мене. Так. И така да го направив со трио, квартет. Многу од тие композиции кои што се на албумот, ние денеска ги свириме во различни состави со тоа што ја ги аранжирам за други инструменти. Значи од квартет ќе направам трио, пак ќе си свириме трио. Од трио ќе направам квартет, доколку имаме можност, имаме потреба, ќе ги сменам инструментите, ако било кларинет и виолина, јас ќе ставам флейта и кларинет или флейта и виола. И тие состави одлично звучат и на разни настани, па и концерти, нели? Па да, но тоа е само поради тоа што се прави модификација, затоа што аранжманот мора да се аранжира според можностите на инструментот. Јас не можам виолата да ја пишувам како виолина или како кларинет. Нели, виолата е понисок инструмент, си бара посебни начини и од каде може таа да интерпретира. Еве, моментално ги гледаме инсертите од вашиот концерт. Да. Пренесете ми импресии, концертот Вечниот здив се случи неодамна. Јас да ви кажам, сум презадоволна и сум многу среќна што успеав да го реализирам овој настан. Го сметам за настан затоа што беше навистина комплексен за мене да го подготвам. Кога дојдов на идеја дека треба да си одбележам значи овие можеби си повише од 25 години мојот труд и мојата ангажираност во музиката и нели и во едукативните процеси во образованието. Прво што бев сигурна дека сакам да направам е да ги имам сите на сцена. Тоа сите на сцена подразбира
и учениците и студентите, затоа што јас работам со нив, ја работам во Луи, во средното музичко училиште како пијано придружба. Работам хонорарно на факултет, исто како уметнички соработник, пијано придружба со студентите, и тоа веќе 20 години сум, значи, хонорарен соработник. И така да некои деца доаѓаат од основно свират со мене, па средно, па пуснем на факултет кларинетот, кога ќе запише пак и со мене. Нивниот развој го гледате. Значи да, тоа се буквално мои деца. И викам, и затоа реков дека идејата ми беше таа и ми е драго, тоа ми е најмногу драго што успев да ја реализирам. Во првиот дел од концертот, значи ова е нели како изгледаше програмчето, доста долга ни беше програмата. Во првиот дел имав ученици и студенти. Не би сакала, искрено не би можела, треба 10 минути да набројувам кој све свиреше и значи имав околу 7, 8, 9 ученици и студенти, исто толку колеги, ние бевме 20 на луѓе на стена. Имав поетско читање, сценската светлосна инсталација на мојата драга колешка Марина Цветановска-Мартиновска, која што всушност ми е соработник од Париз, од 2004. И ние сите наши проекти ги правиме заеднички, ако изложба ја имам настап или имам концерт на нејзината изложба, доколку е мој концерт, таа прави или оваа светлосна инсталација, или имаме други значи, како мали изложби кои што ги подготвува, кои што се поставени додека е мојот концерт. Сат и пол, може би, музика беше, навистина, јас, еве, ќе искористам сега можност да им се заблагодарам. Ќе почнам од учениците и студентите, тие ми се, нели, не дека другите не ми се драги, но они ми се посебно драги. Јас бев пресрекна затоа што тие беа толку многу ангажирани и толку со љубов. И професорка, кога ќе имам пак проба? И ајде сега оваа недела не може да помине ние да немаме проба. Они толку многу сака, затоа што дел од нив свираа мои композиции. Значи, 2-3 кои настапија, свираа мои композиции, да, исто челото, челистката свиреше исто моја композиција и тоа беше преизведба за пијано и за чело. Голема чест. И реков, Сара, ќе бидеме први, ќе отвораме концерт, леле, професорки. Да, и значи, кога ќе го видиш тоа, колку тие се трудат и колку им значи, сакаш дека тие 25 години се на прав начин вложени. И дека таа љубов и посветеност која што сум ја давала, дали од сега, дали од предходно, се исплати и дека ми се враќа. И тоа е најубавото. И секако да не ги заборавам колегите, кои што беа во вториот дел, и кои што исто, дури има, некој ми рекој, јас имам сега повеќе трема него кој има мој концерт, затоа што е јубилеј. Да. Така да голема благодарност до сите учесници, потоа до луѓето од културно-информативниот центар Салон 1919, кој што навистина ми помогна. Не треба да го заборавам Министерство за култура и туризам, кој што колку можеа ми го финансира. Тие се секогаш со лимитирани финансиски средства, така да не би го дискутирала тоа, но ми помогна. Значи, таа реализација благодарение на нив беше. И едни мои драги пријатели кои што исто така ми помогнаа да кажеме да сето тоа се сними, да имам и видеозапис, да имам и аудиозапис и да имам фотографии. Кои што беа на некој начин спонзори со нивната фирма, не би сакала јавно да го кажувам кои се, но сепак тие ќе гледаат, ќе знаат. Така, многу значи поддршката. Да, многу. Од најблиските, од студентите и нели секој чест за тоа што ги мотивирате денешните нови генерации да истраат во својата дисциплина и желба. Па всушност, што посебно ви е важно да им пренесете нив? Техниката, дисциплината или генерално љубовта кон музиката? Знаете како? Јас работам како уметнички соработник. Значи, мојата работа е да една композиција, која што јас ја свирам со ученик, студент, колега, добија целина, симбиоза на пијано и да кажеме кларинет. Така, за тој да дојде да свири кој да е со мене, да има проба, тој треба веќе претходно техничкиот момент да му биде совладан,
текстот да му биде совладан и он треба да знае што прави, значи дали свири Бетовен, дали свири Моцарт, дали свири Брамс, за ние да навлеземе во уметничката креација. Брамс има една друга димензија, Бетовен е друг, Моцарт е друг. Така, и сега, ние кога свириме Моцарт како Брамс, многу сме сгрешили. Но за да дојдеме до тоа, тој веќе предходно, да, јас можам да им помогнам, ја веќе имам толку многу искуства да знам на многу од нив да им кажам и начини како да вежбаат, дали тој да на овој начин ќе се вежба, па ова ќе пробаш, па она ќе пробаш, но тие си имаат други ментори со кои што би требало и ги совладуваат, нели, тие технички. Друго што ми е многу важно, мене ми е многу важно да тие пред се ја сакаат музиката. Не, значи, така не ми е драго кога некој од нив ќе каже, леле, ич не можам овој Моцарт, многу ми е тежок, значи ќе ти треба го разбереш. Значи, првен ти за да го свириш Моцарт, ти треба да знаеш што представува Моцарт, првен како личност, каков бил, а што ние го знаеме, тие информации што ги имаме, за после да му ја разбереш музиката. И сега Моцарт, например, за свирење е, он е многу лесен и многу убав за слушање, но за вежбање и за свирење е многу тежок и напорен, затоа што ти Моцарт, ако го оставиш 2 дена, пак ќе си почнеш од почеток. Со големи барања е, да. И сега затоа нив име леле, но знаете, тоа е, значи да не се откажувај, секој ден, 2 недели, прај го ова и да видиме по 10 дена, кога разговараме повторно, леле, да, значи, просто јасно дел од тој процес кој ги учиш на тоа, што представува композиторот, кои се тие негови дела, кои се карактеристики, како да им помогнеш да ги совладаат, да ги разберат. И многу ми е важно да ја засакаат музиката, многу ми е важно да ја знаат. Значи, да не се ограничуваме. И добро да соната свирам, ама таа соната од кој период? Значи, дали сме кај романтичари, или сме кај класичари, или сме современи? Све си има свое. И исто така ми е многу важно да бидат добри и целосно оформени личности. И ми е драго што сега на мојов концерт имав можност да видам дека тоа се едни уште сега прекрасни луѓе кои што се почитуваат, си помагаат едни на други. Тоа е всушност целта на педагогијата. Да успееш да направиш човек кој што ги сака другите, да му е важно успехот негов, но не гази други за неговиот успех. Сега малку грубо може би го кажав ова, ама тоа е реалноста. Навистина е така. Да. Толку убаво ни пренесовте и нам, кои што не сме толку, да кажам, музички образовани, навистина професорски, од аспект на како изгледа и Моцарт и Бетовен и сето тоа. По 25 години работа, што се уште ве мотивира и ви ја дава на жар во очите кога станува збор музиката? Дали се уште имате возбуда и трема пред настапи? Ох, трема. Значи, тремата веќе е еволуирана кај мене во нешто друго. Сепак долго време сум на сцената, но да, не искачам на сцена као па ај сега. Не, просто јас имам голема одговорност, особено кога свирам со ученици. Затоа што јас сум таму да му помогнам.
Значи, јас сум таму со него да му помогнам да направи музика, да искрира ако нешто се збуни, јас сум таа кој што треба му помогне да се снајде, а не се што правиме. Значи, тоа е нешто што не треба човек што го работи моево, што е пијано придружба, да си го дозволи. Значи, во било кој момент, до крај треба да се трудиш, да се снајдеш што и да се случи на сцена, и тоа е прво и основно што ние им го зборуваме. Значи, да, ќе погрешиш, нема да застанеш. Не се мршти. Не знаат сите дека се сгрешила. Така да тоа се тие некои основни работи што ги учиме. Се уште ме мотивираат нови дела. Нови предизвици кои што ги немам свирано. Деца кои што се музикални, значи ние имаме многу музикални деца, но деца кои што гледаш дека толку многу се трудат и дека вежбаат и посветуваат и внимание и време. Биде му викам на кафе. Не пијам кафе, професор, ке се ушува да го повежба. Значи, јас им кажам, да морете се малце. Тие деца ми се предизвик, тие деца ми се она што ме покренува и некогаш ке се вратам многу уморна во 9 од проби на факултет, леле утре имам проба со, да кажеме, некој од средно, тоа е многу тешко дело. Јас знам да киснам, да се одморам и да вежбам од 10:30 навечер до 12, за да отидам утре спремна на таа соба. Имам електрично пијано и на слушалки вежбам, така да се е можно. Тоа е тоа. Значи, да бидеш секогаш, ако сум со колеги, секако, не смем да ги разочарам и колегите, морам да навежбам за да бидеме добри, за да можеме да направиме добра креација, затоа што тој кој отсвири све, а ја ако пола од моите ноти не ги отсвирам, ние ја немаме, колку и да е тоа музикално отсвирено, ја немаме целината, комплетна. И така да, тоа е тој мотив. Имам одговорност, немам трема да се тресам но имам одговорност и кога искачам на сцена да свирам некој навистина тешко дело, ми треба време и морам да бидам максимално сконцентрирана на тоа за да биде секако што треба. Аз свирам многу тешки дела сега, пошто на факултет со студенти, тоа е. Имаме многу добри деца во средно сега кои што свират напредна програма. И за таа програма треба да си седнеш и да си повежбаш, да си навежбаш. Така, па одлично, убаво ни пренесовте како изгледа тој процес на комуникација со студентите, а во однос на вашите планови лични, знам дека ве очекуваат многу патувања следниот период, па ете, открите ни нешто. Да. Јас би сакала, доколку не е проблем, да најавам, значи следните настапи ми се поврзани со проектот Културна кауза, кој што е во реализација со Никола Стојковски Film Project значи од музички аспект. Исто така имаме тој проект кој што поврзува музика и поетско читање. Значи се чита поезија. Главни, да кажеме, кои што учествуваат како реализатори на читањето на поезија, Нисар Нашијак и Игор Трпчевски, глумците, кои што се прекрасни и навистина многу вложуваат во сето тоа. Настапот ни е на 11 јули, се мислам да не го грешам датумот, во рамки на Скопско лето во музеј на град Скопје. Потоа имаме исто настап на 24 во Битола. Тоа е значи поврзано со културна кауза. Јас имам мој настап во октомври. На 7 октомври сум повторно во Париз, после 22, како ми доаѓа 20 и нешто години, да. Повторно во Париз имаме концерт. Јас, Марија Кимовска, флейтистката, која што исто беше дел од овој јубилејен концерт. И имаме една флейтистка, наша македонка, која што живее веќе таму и работи, Богдана Бушевска, која што ќе настапува со нас. Значи, ќе настапиме со мојата музика, што сум посебно благодарна, затоа што Богдана на некој начин многу ја засака и рече, ја би сакала да свирам, нема проблем, јас викам ќе направам аранжмани за 2 флейти и пијано. И сега ние таму ќе го интерпретираме, значи во тој состав. После толку години во Париз со ваша музика. Да, супер, многу убаво. Да. Исто имам со Марина, имавме сега минатата недела, не сум сигурна и ќе ми извините за датата, во Куманово Марина Цветановска-Мартиновска имаше заедничка изложба со гостинка од Хрватска. Изложба поврзана со водата и јас за таа изложба направив специјална композиција и ја интерпретирав, тогаш беше прави изведбата.
И тоа е фантастично, затоа што ете музиката и уметноста буквално една приказна раскажуваат. Благодарение на вашата соработа. Ова е да кажеме, не е наменски. Ова изложба е посветена за како дел од нашето размислување дека ние сакаме на некој начин да допринесеме за заштита на природните ресурси и богатства. Значи, изложбата, не знам, кој може од Куманово, мислам дека се уште трае, треба да отидете да ја видите, е поврзана со тоа и е насочена баш кон тоа. Заштита на природните богатства и поврзано се со водата. И јас направив една композиција, ми беше многу голема чест и кога ја отсвирев, на луѓето ми рекоа, значи, сега како да слушав капки, па сега како да слушам одеднаш ти Бранови направи, па викам, ви благодарам, подобар опис не можевте да ми дајте на композицијата. Значи, тоа јас сум автор, не сум образован композитор и моето авторско творештво е да кажеме фокусирано на тоа, да раскажам приказна од фолклорна песна преку мојата музика. Не да донесам сонатна форма или да донесам форма на рондо или на... Така да затоа сум само автор, не сум композитор официјално. Луѓето си завршуваат факултет, си го работат тоа со години и веќе значат нешто друго во тие композиторски кругови. Така да тоа мислам дека е доволно. Имав некои настапи, сега би сакала да им честитам, тоа беа студенти Никола Соколовски, кој што имаше 2 концерта во Струга, во Титово, со баш една доста тешка програма, која што морав да седнам и да си ја вежбам. Бевме во Гевгелија со еден кларинетист Филип Велковски, виолинистка Емилија Николовска, виолина. Имавме на 8, сега во вторникот, концерт. Многу ми е драго кога така млади, јас ке ги наречам деца, иако се тие, да кажеме 20 години, 19 студенти, за мене се сепак деца, имаат желба и сакаат. И не им е тешко да завршат со испитот и да кажат професор, ке сакаме да свириме концерт, нема проблем. И така да, тоа ми е нешто што е посебно драго. И мислам дека се доста за наредните настапи. Да, сега ќе очекуваме со други прилики. Ќе се реализира во Сплит и става изложба, доколку успееме да најдеме термин, така да тоа е тоа. Фантастични проекти имате, се гледа тој жар во очите кога станува збор вашата дејност и ви посакувам и во следните години да го продолжите тоа и со уште позабрзано темпо, што се вика, меѓутоа вие секако на сите страни постигнувате и нели честитки за тоа, ви го честитам уште еднаш 25 годишниот јубилеј и ви благодарам што одвоевте време да бидете дел од емисијата. Јас повторно, Марија, ќе ти заблагодарам за поканата. И ми е многу драго што имав можност на некој начин да го приближам и да го објаснам тоа што го работам долго време и да објаснам колку ми значеше овој јубилеј, не само од аспект на реализиран концерт, него на се што се случуваше и на таа љубов што ја добив и од студенти, ученици и колеги. Ти благодарам. Благодарам и вам уште еднаш, почитувани гледачи. Билјана Петровска, значи како што спомнавме, пианистка, камерен музичар, педагог и автор, беше денеска дел од неделниот микс. Бидете со нас, културни теми ве очекуваат и во продолжение.